На денешен ден, 6 април. Во 1520 година во Рим умре Рафаело Санти, италијански сликар, најголем претставник на ренесансата во сликарството. Се прослави со Мадона, насликана во 1513 година. Работеше портрети, од кои по убавината на уметничката обработка се истакнуваат портретот на млад човек во Будимпешта, на папата Јулиј Втори во Фиренца и други. Во 1789 година Џорџ Вашингтон е избран за прв претседател на САД. Во 1874 година роден е американскиот магионичар по потекло унгарски евреин Ерих Вајс, познат како Хари Худини, најпознатиот магионичар во 20-тиот век. Името го смени во чест на францускиот магионичар Жан Езен Робер Худин. Во 1890 година роден е холандскиот воздухопловен инженер Ентони Херман Жерар Фокер, основач на воздухопловната индустрија Фокер, која и сега произведува авиони, главно патнички. Тој во Јохаништал кај Берлин во 1912 година ја изгради првата фабрика за авиони. По војната изгради фабрика во Амстердам, а потоа ја прошири дејноста во САД и Шпанија. Во 1896 година во Атина почнаа првите модерни Олимписки игри, кои беа организирани од страна на французинот Пиер де Кубертен, претседател на Меѓународниот олимписки комитет од 1896 до 1925 година. На игрите кои завршија на 14 април учествуваа 484 натпреварувачи. Во 1909 година, американскиот поларен истражувач Роберт Едвин Пири стигна прв на северниот пол. Тој се смета за негов откривач. Пири го испита и најсеверниот дел на Гренланд, Пириева земја, и напиша неколку дела за своите патувања, како што се Најблиску до полот, Северниот пол и Тајните на поларните патувања. Во 1991 година во Прилеп почна првиот конгрес на ВМРО-ДПМНЕ. Во 2007 година умре италијанскиот режисер Луиџи Коменчини, основач на италијанската кинотека. Кариерата ја започна како филмски критичар, а дебатираше на големото платно со документарниот филм Деца во град.